Благоче Стојановски и Туше со позитивни и негативни впечатоци од своите кратки, но далечни турнии. Како што вели, колку што патувањето исцрпува, толку публиката го исполнува. Далеку си, осеќам те нема, и твојот допир со себе го зема. Честопати знае да отиде на кратка турнија во далечните земји на само два дена и веднаш потоа да се врати назад. Благојче Стојановски Туше е познат по буквално кратките турнии, особено во далечната Австралија. Сепак, како што вели самиот, ваквите долги патувања и покрај тоа што знаат да исцрпат, знаат и тоа како да го наполнат со позитивна енергија. И полнат со позитивна енергија, а исто така и се троши на некој начин. Значи, не е сведно да патуваш 25 сати, 30 сати уствари од дома, за 30-35 сати да стигнеш до Австралија и таму да настапуваш и да се врати за еден ден, два, како што кажете. Тоа е премногу тешко. Значи, и другово не е лесно. Одам јас по 20 на дена или еден месец, значи, и тоа ми е тешко. Таму што ќе се навикнам на тамошниот начин на спиење, јадење и сите тие работи, треба да се вратам. Значи, недела до 10 дена ти треба за да се приспособи за тоа ниво, да се адаптираш, да. Таму што ќе се адаптираш, треба да се вратиш назад, па тука адаптирање. Во поглед на фестивалските настапи, Туше бележи голем број фестивали зад него. Можам да кажам, последните 10-12 години, ни една песна нема фестивалска, некој да побара, да речи сакам таа и таа песна да се спее, значи сите знаеме сега колку ради реда, да се рекло, значи сите знаеме да не бидам, може ја ќе бидам првиот што ќе ја кажам ова работа, ама све таму со лажирање, со подметување, така да не знам кога ќе биде првиот или следен фестивал кој што ќе биде онака реален. Така. На тоа се надевам, а помислата моја не ми дава никаква никаква надеж на тоа, барем сега за сега. Значи, многу е лошо. Не векам дека нема да настапам повторно, но ги знаеме сите какви се условите. Туше во поголем процент, некаде околу 90%, се јавува како текстописец на своите песни, соработува со повеќе музичари како Славко од ProSound, од Прилеп. До сега Туше има снимено нови 4 песни. Во подготовка ќе бидат уште 4 песни, па до средината на летото го најавува и новиот албум. Не се важни километри, не се важни...